Чест ми е што денеска е мој гостин претседателот на Фудбалската федерација на Република Северна Македонија, господинот Муамед Сејдини. Со него заедно направивме увид на градежните активности, градежните работи на изградбата на новата трибина во Билјанин извори во Охрид. Тоа е инвестиција која што заедно Општина Охрид со Фудбалската федерација ја изведува. Една голема придобивка за нашиот град, за развојот на спортот, и ја користам оваа прилика да се заблагодарам на претседателот и на Фудбалската федерација за овој важен проект за Општина Охрид и да најавам дека во иднина, во наредните две години, Охрид ќе добие и друга ваква иста, идентична трибина, повторно во соработка со Општина Охрид и Фудбалската федерација. Општина Охрид континуирано ги поддржува сите спортски клубови во градот, развојот на спортот, со буџет од 27 милиони и 500 илјади денари, од кои што 22 милиони се средства кои што директно се слеваат во фудбалските клубови, додека 5,5 милиони се субвенции за фудбалските школи кои што добиваат за непречено одвивање на нивните тренинзи и нивните активности на стадионот Билјанини извори во Охрид. Целта на нашата посета денеска е да од блиску да ги видиме активностите на трибината, на источната трибина, која што Фудбалска федерација заедно со општината почна со изградба пред година и пол. Во моментов сме во завршна фаза, затоа што малце ја обрзуваме работава во овие денови, затоа што знаеме сите дека нашата млада репрезентација до 21 година на 7 септември ќе одигра натпревар тука во овој стадион, така да завршните работи мислиме дека ќе бидат многу скоро и ќе добиеме нова трибина во Билјанини извори, која што стварно му дава лик на овој стадион. Ме радува фактот што актуелниот градоначалник на општина Охрид, господинот Георгиевски, максимално дава поддршка на сите клубови, не е мала сума да одвоиш пола милион евра буџет од општинава за да стимулираш сите спортови во општинава. Тоа се прави само со цел за младината, младите деца да спортуваат и да не се бават со лоши работи.